Добар ден, пладневни вести на Канал Плюс. Почнуваме со блиц најава за делот со држините. Денес се одбележува Денот на планетата Земја. Утринава во Штип имаше марш со еколошки пораки. Во Кочени вчера се одбележа Денот на планетата. На Универзитетот Гоце Делчев предавање за Втора светска војна одржува Михаил Лушин, аташе за култура на руската амбасада во Македонија. Денес се промовира и книга за религија на античките македонци од авторот Наде Проева. Утре е светски ден на книгата и авторското право. Националната установа Библиотека Гоце Делчев и Советот на млади на општина Штип ќе подаруваат книги на градскиот плоштад. Со низ за еколошки манифестации во регионот денес се одбележува Денот на планетата Земја. Утринава во Штип имаше марш со еколошки пораки низ центарот на градот во организација на локалната самоуправа. Кочанчани вчера го одбележаа Денот на планетата Земја. Ученици и граѓани и љубители на велосипедот да се собраа во градскиот парк и заеднички продефилираа низ улиците во централното градско подрачје на Кочани, со што го одбележаа 22 април, светскиот ден на планетата Земја. Дефилето на велосипеди започна од кај улицата Кејна Револуција до улицата Димитар Влахов кај кружниот тек и потоа се упатија кон браната градче. Велосипедистите ги поздрави градоначалникот на општина Кочани Радко Димитровски. Сакам да ги поздравам сите овие акции кога нашите сограѓани ги користат алтернативните средства за превоз наместо патничките возила, заради тоа што со тоа ја заштитуваме планетата Земја, го подобруваме нашето здравје и воопшто го јакнеме нашиот дух. И Штип го одбележа Денот на планетата Земја. Децата од градинките и училиштата со марш и еколошки пораки го одбележаа денот. Целта е да се укаже на загрозеноста на природата и на човековата негрижа во однос на неа, како и опасноста која на овој начин му се заканува на земјата. Да го слушнеме практично гласот на овие деца зад нас, затоа што ние планетата Земја не сме ја зеле од нашите предци, туку сме зеле кредит од нашите деца, внуци и правнуци, и ние мораме да зачуваме за нив. И затоа реков дека секој од нас има таква одговорност. Нашиот град на микроплан може да даде навистина многу. Ние тој практично го покажуваме. Секаде каде можеме да направиме зелена површина, тоа го правиме. Секаде каде можеме да посадиме дрвја, тоа го правиме. Секаде каде можеме да регулираме реки и да намалиме загадувањето, тоа го правиме заедно со јавните предпријатија. Но секој граѓанин на Штип треба да биде совесен дека ако секој направи барем малку, барем картите да фрлат во корпите за отпадоци, барем кисињата со отпад да ги фрлат во контењерите, ќе направат навистина многу и ќе ни помогнат. Денес е 22 април, ден на планетата Земја. И ние со наставничката ги направивме овие костими. Правивме различни костими од листови, од ролни, од салфети. Мојот костим е од смоки и чипсови. Сепак не мора да чекаме да дојде 22 април, да ни биде секој ден на планетата Земја, да изградиме подобра иднина и да заштитуваме околината преку целата година. Да чуваме нашата планета! Утре е светски ден на книгата и авторското право. Националната установа Библиотека Гоце Делчев и Советот на млади на општина Штип подготвуваат настан на градскиот плоштад токму за Денот на книгата. Едниот настан по повод светскиот ден на книгата, кој што ќе се обележи на 23 април со почеток во 11 часот на Пошта Слобода, каде што на сите љубители на книгата ќе ги подариме 300 книги, со цел да го поттикнеме на тој дух кај младите за почесто да читаат книги. Во Универзитетот Гоце Делчев во Штип во тек е предавање на тема Советскиот сојуз во Втората светска војна, митови и одговори. Предавањето е по повод 70 годишнината од завршувањето на Втората светска војна, а предавач е Михаил Лушин, аташе на културата во амбасадата на Руската Федерација во Македонија. Денес во Угада ќе се изврши промоција на книгата на доктор Наде Проева "Религија на античките македонци".
Наскоро започнуваат уписите на првачињата од основните училишта во државата. Од септември основното образование го започнуваат децата родени од 2009 година. Надлежните подсетуваат родителите на време да ги запишат децата во училиштата. Согласно законската регулатива, односно согласно законот за основно образование, потребно е родителите со себе да понесат при запишувањето на ученикот на детето, кој што со запишувањето добива статус на ученик, значи да понесат извод од матичната книга на родените или копија може, дозволено е. Понатаму потребно е да достави потврда за извршената вакцинизација, односно за примените вакцини, задолжителните вакцини од здравствената институција. И понатаму потребно е да достави потврда за здравствената состојба на ученикот, на детето. Советот на Источниот плански регион попладнево во Делчево ќе одржи седница. На дневен ред, меѓу другото, ќе се врши избор на нов председател на Советот на Источниот плански регион, заради тоа што измина мандатот на досегашниот председател Тони Тоневски, градоначалник на општина Пробиштип. Толку за настаните кај нас, продолжуваме со она што е актуелно во светот. Штрајкот на работници во јавниот сектор утрово речиси потполно го запра јавниот сообраќај во Брисел и неколку белгиски градови, а училиштата и државните служби се затворени. За сега авионскиот сообраќај не е погоден со штрајкот, но пристапот до аеродромите е многу отежнат, јавуваат белгиските медиуми. Францускиот министер за внатрешни работи ја потврди информацијата објавена изутринава, дека едно лице уапсено минатата недела во Париз, кое подготвувало атентати врз една или две цркви во Париз. Талибанците денеска го објавија почетокот на пролетната офанзива во Афганистан, се наведува во соопштението кои тие го доставија до медиумите. Офанзивата е насочена претежно против странските војници и дипломати, а исламистичкото движење изрази одлучност да го продолжи џихадот, а пролетната офанзива која оваа година е наречена стабилност, ќе започне во петок. Од денес започнуваат надпреварите со нови возбудувања во првата македонска фудбалска лига. Фудбалскиот клуб Брегалница ќе гостува во Тетово, каде што ќе се соочи со Тетекс. На последниот надпревар Брегалница имаше нерешен резултат против Металург, каде што оствари само еден бод. Имено овие две екипи се наоѓаат во последните места од табелата. Брегалница е на 8-то место со 26 бода, а Тетекс на 10-то место со 9 бода. Надпреварите ќе започнат во 16 часот. Останатите надпревари се помеѓу Работнички и Металург, Ренова Турново и Силекс Пелистер. Поради безбедносна препорака од Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, надпреварот Шкендија Вардар, закажан за денес, кој треба да се одигра во Куманово, е одложен. Терминот за неговото одигрување дополнително ќе биде објавен. Екипата на Барселона и Баерн Минхен се првите полуфиналисти во Лигата на шампионите, откако синоќа постигнаа победи во ремаш четвртфиналните дуели. Барселона во ремаш надпреварот го победи ПСЖ. Стрелец на двата гола беше Неймар во 14-та и 34-та минута, со што го елиминираше францускиот шампион. Двојниот стрелец за Барселона во последниот триумф над ПСЖ смета дека неговиот тим игра во изворна форма која никој не може да ја наруши. Каталонците со вкупно 5:1 ги разбија французите и се пласираа во полуфиналето од Лигата на шампионите. Германците покажаа дека нема предавање, па досега никогаш во историјата на оваа фаза од Лигата на шампионите не се случило еден тим да прима дури 5 погодици за само 45 минути игра. Баерн Минхен со убедливи 6:1 го порази Порто. Вечерва се играа другите два четвртфинални дуели: Атлетико Мадрид против Реал Мадрид и Монако Јувентус. Ги гледавте пладневните вести на Канал Плюс. Повеќе содржини за настаните на истокот гледате во 16:30. До тогаш пријатен ден.